Согласно програмата за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести, Центарот за јавно здравје во соработка со општина Кочани редовно врши контрола на водата од јавните водоснабдителни објекти во општина Кочани. Во текот на изминатата година земени се испитани 55 премероци на вода од локалните рурални водоводи и другите јавни водоснабдителни објекти на подрачјето на нашата општина. Граѓаните на општина Кочани во анкетата која ја направивме велат дека најмногу ја користат водата од градскиот водовод, но има и такви кои што пијат вода од алтернативни пумпи и бунари во Кочанско. Водоводот во село Јастремник според испитувањата е бактериолошки неисправен, според резултатот од една мостра која е земена во 2014 година. Од водоснабдителните објекти во село Полаки испитани се четири премероци на вода, од кои само еден примерок покажа дека е бактериолошки неисправен. Во село Нивичани, водоводот ја губи потребната издршност во летниот период, а водата е неисправна за пиење, особено после врнежи, додека во село Лешки има технички недостаток на доводниот цевковод и при врнежи продира атмосферска вода во водоводната мрежа. Овде и двата премероци беа бактериолошки неисправни. Село Рајчани со вода за пиење се снабдува од три чешми. Овие чешми бактериолошки не се исправни за пиење, посебно во летниот период, што значи дека населението овде останува без вода за пиење. На пониква од направените анализи, две покажаа бактериолошка и една хемиска неисправност. Алтернативните изворишта во градот Кочани ги покажаа следниве резултати. Од Билската чешма се испитани четири премероци вода и сите премероци содржат нитрати над максимално дозволените концентрации. Водата од оваа чешма не се препорачува да се употребува за пиење. Водата од Усова чешма не се препорачува за пиење, бидејќи од четири анализирани премероци, еден е бактериолошки неисправен, а останатите во однос на хемиската анализа покажаа дека содржат нитрати над дозволеното. Единствено помпата кај бавчалокот е бактериолошки и хемиски исправна за пиење. Неисправни се и чешмите на улица Боро Ловџија, Минова чешма и Војничко кладенче. Согласно Законот за локална самоуправа, општина Кочани редовно врши проверка на водоснабдителните извори во Кочанско. Ова го прави во соработка со Центарот за јавно здравје во Кочани.